Македонскиот народ има проблем со кубурот уште откако се осознал како народ. За некој, тоа осознавање било пред некој 3000 години, а за некој од 1945-та. Случајно, едниве и другиве имаат проблем со кубурот. Само не знам како овие од 45-та имале проблем со кубурот кога истиот бил истиснат од пиштолот уште пред Првата светска војна во 1914 година. Ама они ќе речат, и во времето на Александар немало кубури, затоа ние и не потекнуваме од него. Управо сте, немало кубури, а и преку кубуров шо немало, бе. А не знам што треба да се случи за да посегнеме по кубурот. Нели онака символично? Не дай Боже, никогаш јас не сум повикол на пукање. Мислам, не дай Боже, Боже, пази, Боже, пази. Мислам, не затоа што ја не поддржувам, туку затоа што може да ми се фатат за кубуров, бе, па да ме обвинат за хушкач, за недемократ, за хомофоб и за сите оние NGO квалификации на оние што ги коментирам и критикувам. Па чудна сорта сме ние. Ние кубурот го оставаме во друга заменска форма. Нас се не боли кубурот за се. Абе, преку кубурот ни од политика, шо кубур барам ја сега на гласање? Оје, кубур изгледа си играат со мене, ама па шо ги ставам на кубуров? Некако кубурот и неговото вадење ко манијак во парк ни е криво за се. Баре манијако во парк е доволно луд, ке го извади кубурот и мислам... Ама ние не, ние си го чуваме кубурот во гаќи, зарѓан, импотентен, неподмачкан, неупотреблив, мек ко душа. Само пуна уста ни е со кубурот. Со него се закануваме, со него ги пукаме сите ни совки, со него ги частиме сите оние цуци што возат на лентата лево, а даваат трепкач за десно. Јаки сме ко кубурот на Црна Арапина од видеата на Вивид, а смкнати ко јапонска цреша под пилата на Шилегов. Нашиот кубур е неупотреблив. Тоа е само легенда на која лажно ги учиме децата. Нит го вадиме, нит го употребуваме. Ние сме зависници од кубур. А ако се наведнеме, а тоа го правиме многу често, го добиваме кубурот на едно темно место. Кубурот сака наведнати, обожава, смкнати со погледот долу кои се лигават и клечат, а оп, он ке си се намести каму таму каде што сте најотворени. Кубурко, кубур! Сака да биде добро заденат во чакширите, за да не испука без потреба, зошто тогаш прави белја. Кубурот е наменет за храбри луѓе, за војни и воинки кои знаат кои се и кога ќе го извадат и кога ќе ти го вперат во челото, така ќе ти го вперат, за да ти се стресат и гаќите и мртвите, но пеше с генерации наназад. Па кога ќе ти биде вперен кубурот, ќе треба да се помолиш за сите гревови што си му ги скривил на овој народ, знаеки дека кога си се родил, тогаш некој го излял куршумот во кубурот со твоето име и дека кога тогаш ќе се сретнете и нема веќе да има трте мрте. Има само трте. Македонио, време е да се исправиш и да го извадиш кубурот. И кубурот. И да го испукаш, па кому иде, стара Скопска? А има уште една, вели, кого удрам не жалам, ете, такво време дојде, кубурно. Кубуриме сите до даска. Пардон, ве молам, со песнава нејчам памет да ви солам. Наместо својот народ го одбравте Брисел и ке го јадете са брзо немиени кисел. Не е заебанција, не е шала, та че е мирната двоска будала. Наталат Айнштейн и груби Тесла, по три пати на ден им цица весла. Станавте политички мрши, нормално тогаш секој на паца ке ви сврши. Бугарија и Грција во скуд ве седна, да ве прца и да ве клеца и јако ве ебна. На сотони станавте нинде кокони, на пролет во есен, лете и зиме. Им шикнате минато сегашност, македонско име. Место учебници на деца делите лубриканти, кога родители се бунат за вас тропаат канти. Кажавте не на дениција и традиција, учите деца на екзактна федерација. Да не тупам, е него 8 мај, на вашиот курварлук и петерлук му се гледа крај. До. Во
Vučić ke ne brani. Не, обратно беше, Вучич ќе не рани, НАТО ќе не брани. Вучич може би ќе не рани, ама НАТО што ќе не брани. Но, Орбан важно ќе ни дава банани. Зашто вакви мајмуни кон нас нема никаде бе, абе никаде бе, испаднавме најголеми мајмуни бе. Абе, не знам како да кажам, дури мајмуни бе полека еволуираат луѓе, ние деволуираме. Сега не знам што е подолен или од мајмуни, Дарвин рекол дека потекнуваме од некој заеднички предок, ние или мајмуните, не знал кој е точно човекот, пошто не стигнал да го запознае, мислам овој заеднички предок, не човекот. Ама да, ние сме потекнуле од некој заеднички предок. И сега добро, сега да не ја тупиме на тема еволуција. Што сакам да кажам? Во Србија победи Вучич Гискина ко свиња кеса. Они нешто опозицијава, нели, се надева нешто тоа камвас и мамвас и дека Вучич конечно ке падне. Исто вие во Унгарија се надева, Орбан е готов, нели, ова. Ама на крај изгуби дека сите се излажале. Победи Вучич, победи Орбан, само уште Зеленски губи. Дали знаете дека тој Зеленски има вредност од 600 милиони долари? Да, не слушнавте погрешно. 600 милиони долари. И дека месечно заработува 790 илјади долари. Председникот на една од најсиромашните држави по стандард во Европа. Не дека Украина не е богата, но народот е сиромашен. Некој ќе рече, абе голема земја е тоа, бе, има жито, бе, да, е, со лопати да го ринеш. Има ресурси. Ало, Том Круз е проценет на 500 милиони долари. Има 5 франшизи и го гледаат во кината и на тебе во цел свет, а Зеленски со она која свиреше нели овој пијано со тоа питонот исто го гледа цел свет. А мислам да е разлика, мислам овој свири пијано со питон, а овој Том Круз нема филмови, она саентологија. Е. И овој Зеленски поише вреди од Том Круз. Што свири со тоа питонот пијано. Дунгат, мислам. Знаете како викаме ние македонците? Сигурно ги има заработено од плата. Имаме ние такви кои со платата ко Зеленски имаат заработено милиони, не дека не. Некој ќе рече, абе добро, чека бе ти за Зеленски, а Путин бе колку има? Абе, остете го вие Путин. Путин е 20 години председател на најголемата држава на светот. Која што кипти од газ. Кипти! Кипти! А Европа ненормално ја даваат санкции на Русија, мислам. Еј, санкции. И купуваат 10 пати поскап газ од Америка. А баш га немаат каде да го складираат. Але лудило бе, и шизофренија. Абе шизофренија. Ха. И сега Путин со Зеленски. Па добро бе, Путин нормално е да има поише милиони. За Зеленски е за него мало дете у секој поглед. Ха. Ако Сорос можеше со 5 милиони долари да направи шарена револуција и да дојде на власт во Македонија, кој има 2 милиони жители, пардон, јас сум уште по овој стариот попис, нели што беше, пошто овој на Апостолов што менја бројки секоја вечер во компјутерот, не му го признам тој попис, нели, тогаш Зеленски со едно стотче можел да ја лапне украинската власт ко поп сарма, бе. Замислете. И сите знаат дека дојде на власт како марионета на Западот. Мислам, читај ова. Преведи си дека Америка тука стои зад него, нели? Што мислите вие? Случајно беше тоа што неколку години пред да стане председател глумеше во украинска серија каде што глуми учител кој што станува председател на Украина, обичен човек од народот, од плепсот, одеднаш се вивнуа на политичкото небо и стано. Па тоа му беше, бе, како да ви кажам, пракса. Пракса од тие, тајната агенција. Прво те ставаат, пошто си глумец, да одглумиш како е да се биде председател, да осетиш тоа, да го осетиш атмосферата, филингот, и после кој ќе одглумиш ја сними серијава, обстануваш вистински председател и правиш ба, 800 милиони евра на конта, на конто ставаш. И пази сега, наместо да се избори за мир и со предлогот на германците и французите да подпише неутралност на Украина на 15 дена пред нападот и со тоа да ја избегне војната, тој по паметот на овој што вистински си ги сака децата овој Бајден. Еј, на негова сугестија, место да се повлече, тој го втурна светот во ужас. И се прави на 3,5, кога го прашале за нацистите од Азов, што се одговорил, тие се тоа што се. Е, па ако се тоа што се, сега некој мора да сноси одговорност.
Големите лидери кога се соочувале со пресудни решенија за својот народ понекогаш и жртвувале дел од него, отсекувајќи ги метастазираните делови на своите општества во интерес на поголемото добро и мирот. А ако Зеленски се пресметаше на време со Азов, ако работеше на неутралност и разоружување на Украина, денеска немаше да биде таму кај што е. Ама изгледа него не му е грижа многу за тоа. Важно му чури од џачето 600 милиони долари вреди, сигурно Deep State тука помогнале, барем околу првите 100 милиона, нели додека ги наталожи, додека ги натапка, а после е лесно, нели? Пара на пара иде, баш кај Зеленски, нели мислам само во призиме, тоа Зеленски на долар те подсетја, нели тоа? Па си рек овака, ако може Зеленски да биде председател на онолкава Украина, може ми ја да бидам председател на Македонија? Нели, барем духовен. Па овој джуамите љубави што седи на водни онака не е председател на Македонија, туку на некоја негова држава со другар му Зоќе. Јас почнувам кампањата со 600. Ама денари. Толку имам у джеб. 600 денари, една 500-ка, ова една 500-ка, една 100-ка, нели? Ама затоа ви имам вас, моите верни патриоти македонци, но и тие што не се македонци, но се честни луѓе, домаќини, еснафи, родители, деца, нормални луѓе. Тасевски за председател, запамтете го ова. Еден ден јас има да ја водам оваа држава и ќе просперирате сите. Абе, ќе ни се прелево од джебовите. Секој ќе има ко Зеленски по 600 милиона на сметка, а не милиони евра, не денари. Значи, сега ако ја почнам кампањата председателска, мислам на следните председателски избори, и кој ќе изгуглате, можам да ви ветам само едно, кој ќе изгуглате нели за мене, за мојата кампања, колку чини. Ако изгуглате, ќе видите дека на вистина чини 600 денари. Мислам, толку е, сега фалат неколку нули нели за она за вистинска кампања да биде како што ги прават овие наши, ама сега тоа е тоа, ќе победиме со 600 денари. Па, човек нели надежта последна умира. Ај сега Зеленски да те видам. И нема јас да се пазете. А ова морам да ви го кажам. Ако јас бидам вашиот председател, со Путин нема да се карам. Нема да се карам. Па ја може сум комичар, ама не сум будала. А сега Путин ако нешто премногу па ми сгазне на жулј, па сега па ги да зашла, па мислам како? Што мислите вие? Абе ја прво што ќе направам како председател, ма какво НАТО бе, одма се тргаме од НАТО, не сме више НАТО. Има одма оружје да купам најсовремено. Од Путин. И ако Путин ми знае со тоа оружје ќе го затепам, со неговото оружје. Абе, види, тој знае, ама тој не е будала да се ручне со мене ако ќе бидам председател. Па тој знае, овие првите атентатори, овие гемидживе на европско тло, од каде биле? Од Македонија, нема да му падне на крај на пам. Една вечер, синот тинејџер се вратил дома доцна. Татко му го чекал во дневната соба, гледајќи турска серија, во која внукот го одмаздел чишкото кој лежел 10 години затвор за силување на неговата сопруга, која всушност не ја силувал, туку таа доброволно си легнала со адвокатот, а тој подоцна станал уставен судија. Внуков го кокнал уставниот судија. Но, да се вратиме на приказнава, таткото го дочекал синот тинеџер и го поканил да седне да разговараат. Синот се вадел дека нешто му се спие, ама кога видел која серија оди на телевизија, сепак решил да поразговара со татко му, кој бил во момент на инспирација. Аве, синко, му рекол. Слушнав, си бегал од часо и го прашал таткова. Виве се, тато, како да ти кажам, не е така како што изгледа, му рекол синот. Аве, што не е така како што изгледа, си бегал или не си бегал? Ој татко грмнал во стилот на Јашар, судијата во турската серија. Па синов му рекол, види сега тато, практично да, теоретски не сум бегал. Како бе, теоретски не си бегал? Газо ти седел на столчето тамо или не ти седел? Види бе тато, па ми седел, па не ми седел, ама не е газот крив? Абе, кој е крив бе тогаш, да ти ебам... Абе, да не е крив Јашар Ефенди бе од Церијава. Не бе, тато бе, не се вадел овој синов. Знам ја дека не е Јашар крив. Му рекол таткова, не се премутав. Тука и шо си бегал. Туку си продавал и марихуана во школскиот двор. Кој? Јас? Почнал овој синов тинеджеров да се вади. Не бе, не ти, туку баба ти продавала. И тогаш таткова се фатил за кај шо вземал да го вади.
Ама тогаш му текнало дека оваа првава комшика има членка на невладиниот сектор и дека ќе ја дигне зградата во воздух ако чуе само како го вади Кајшов за да го казни синот и му паѓаа тоа панталоните. И рекол, не дай Боже да види, а како го казнувам синов со Кајш, нема од затвор да излезам. Овие NGO-ава што прават. Така се откажал од идејата на превоспитување на синот на стариот добар проверен југословенски начин, old school. Продаше ли бе дрога мајмун еден? Вие бе сега, тато. Од прилика, така беше, ама па ја не бев крив бе тато. Шо бе не си, и за дрогата не си крив? А кој го затрудне девојчено шо учи со тебе бе суртук? Она со плавата коса од втори влез со тоа ринглите, а? Сигурно и за тоа не си крив. Изгледа и ти безтелесно ко мајка му на Исус, оваа зачнала, не си ја пипнал. И Копилјов така го гледал десети на секунди татко му во очи и смирено му рекол: тато, жими се, нема да ми веруеш, али ја не сум крив. Е, тогаш татко го полудуе, се исправил над него ко Господ, го изведил тоа Кајшот ко Атила бичот Божји што го вадел, мислам, овој бичов, го дигнал над глава спремен да го ожеже онака здраво. Па кој е крив бе? Имате ли секс бе? Имавте ли секс? Одговарај сега или ќе ти го поплавам грзот, па ќе мисла дека змија те апнала додека си серел у некоја полјанка издрогиран. Немој тато, аман заман малиов, имавме секс три пати поред. Со кондом ли имав тебе, а? Со што, тато? Со што? Малиов онака почутал, ама Кајшот му се вртел коласо околу главата. Еј, тато се сетив сега за кондомот. Абе, не го облеков бе, тато. Го заборајв, онака. Го заборајв бе, тато, едноставно. Си заборајл, а не заборајл да го мацнеш мачорот кај другарка ти. А? Одевте до крај. Кај дали одевме, тато? Ама која? Ој, Малиов малце мутав се изгледа се правил. Ама кога видел дека ѓаволот ја однел шегата, му рекол однака со наведната глава: тато, одевме до крај. Па кој бе тогаш крив бе, кретен еден бе? Кој е крив бе? Ти бегаш од школа, ти продаваш дрога, ти праиш деца, кој е крив? Последен пат те прашувам. А Малиов чутел, доека на телевизија одело од јавна ба шпица на турската серија. И тогаш, пред крај на шпицата, го погледнал татко му со тажни очи на магаренце и му рекол со наивен глас: тато, Русија е крива. Кој? На татко му не му се верувало. Која Русија бе, маму ти бам? Па Русија бе, тато, па Русија и Путин се криви бе. Па нели вице-премиерон Артан Груби бе, тато, рече дека Русија е за се крива во Македонија? Татко во го, тоа го погледнал, подзинал си го вратил, Кајшот у панталоните, се тргнал од него и смирено му рекол: добро бе, синко, живеј. Штом Русија е крива, сега ќе му кажеш на тој твој Груби да ти ги оправда часовите, да одлежи затвор за дрогата место тебе, да ти го чува детето до 18 години додека не стане ваков вол како тебе, и да верува дека Русија е крива за говнариите што сте ги направиле и ти и тој. И си се повлекол човекот, у дневна соба си отворил пиво, си продолжил да си ја гледа следната епизода на турската серија, во која еден политичар лопов доби 30 години затвор од судијата Јашар. Аш кол сум Африм? Русија била крива. Отвори се земјо и голтнине, со се сите лопови професионалци и лажговци аматери. Здраво!